Во 47-та година, кога добивме апел од градскиот одбор дека овде ќе се гради текстилна фабрика, бевме повикани сите ударнички да започнеме со таа акција. Дојдовме горе тамо при првата стамбена зграда, каде што тука започнавме. Прашавме дали овде ќе биде фабриката. Инженерот тогашен ни рече дека не тука, него долу, а ова овде сега што го гледаме, тоа беше една пољана, беше ораница, ниви, пшеници, воќњаци. И денеска, еве, како во сон ни е да имамо овде еден модерен комбинат. Јас сум овде на работа, дојден од октомври месец 47-ма година и тогаш не упатија во Вараждин на квалификација. Таму завршивме и седев таму се до 3.5.50-та година. 3.5.50-та, кога дојдов овде, беа машините пристигнати, веќе се туе припремаше за монтажа и 51-ва монтажа се стапи во акција да се работи, да се монтира, дојдоа монтери од Полска и така машината на 25 мај беше пуштен еден дел од нашиот погон, као прв погон во комбинатов. Тетекс за овие 25 години дошол до едно врвно место во југословенската текстилна индустрија. Тетекс е втора организација во Југославија во волнарската индустрија. Тетекс е една можда најмодерна организација во Југославија и практично речено Тетекс дојде до афирмација во последните 10-12 години, нарочно кога се има во предвид дека во Југославија постојат текстилни фабрики уште преди војната, со голема традиција, па имамо и такви уште преди Првата светска војна. 51-ва до 75-та година, за 24 години, текстилната индустрија на Југославија, волнарскиот смер, има стапка на пораст 7%. Тетекс има 12%. Предивото во овој период има стапка на пораст 7,5 поени, Тетекс има 12 поени. Тканините и џерсејот као метража, стапка на пораст југословенски 6,6%, а Тетекс има 12%. Конфекцијата 7,5 поени, Тетекс има 12 поени. Ние во миналата година имамо зголемен извоз. Иако беше договорено на ниво на Југославија, на ниво на Република, да биде за 10 поени, ние имамо за 68 поена зголемен извоз. Напротив на тоа, имамо смалување на увозот, иако беше договорено да биде за 10 поени, ние имамо над 20 поени смален увоз. Продуктивноста на трудот во миналата година на југословенски размери беше околу 3 поена во текстилната индустрија, додека во Тетекс беше 6,8 или цирка 7 поени. Личниот доход исто така во текот на 75-та година е зголемен во однос на 74-та година за 22 поена и е над просекот македонски и во оквирите на југословенскиот просек. Ние во Тетекс, работниците, за ова време постоење од 25 години, одвојувавме одвоивме средства за нови вложувања, за нови инвестиции, а тоа сигурно го гледаме денес со модернизацијата, со набавка на нова опрема, тоа ни донесе нови запослувања на работници и со само тоа и зголемување на животниот стандард. Со растење на комбинатот, неговиот развој, растевме и ние, вработените во него. Така да сега и го менуваме ликот на градот, на околината, на средината. Тетово е познат град, крај со печалбарство. Денес запослени во Тетекс преку 4800 само во овој круг овде, тоа многу чини за овој наш крај. Од 51-ва навамо година, демек, многу комбинатот се проширил. Да, цело време одбиваме, демек, ваке подобри средства, демек, од нас све. За подобро да работи фабрикава. И ми е подобро да живееме и, демек, и на свите задоволство да е у фабриката. Понапре многу сме се мучеле, се пешки сме иделе, а па сега могучност ни дала фабрикава, како автобус, еве, ни дала да не идеме пешки, како, еве, виж мензава за храна, демек, да не носиме од дома, демек, овде се храниме. Детска градина ни изградила, децата да ни се обезбедени. Сето тоа добро е за фабриката и за нас свите. Акцентот наш бил да мие, као тимско работење, као акцент на ангажирање на сите политички фактори во фабрика, поаѓајќи од Сојузот на комунистите, синдикалната организација, органите на управување, правилното информирање, акцент давање на проблемите кои стојат пред нас, мобилизирање на луѓето. У некои години смо се зауставувале во потрошна, во доходци, во стопите на пораст на доходците, во интерес на модерното, во интерес на модернизацијата, во интерес на современото, смо имале разбирање наполно, смо имале такви луѓе кои велеле дали морамо да го стегамо каишот, али кога и после гледаат дека Тетекс е стабилна организација, не касни со исплата на личен доход, не касни со стимулации, напротив, ги развива сите односи, меѓулудски, економски, социјални, перспективни, и кога луѓето уведоа дека во Тетекс им е местото, дека е Тетекс стабилна организација, ние затоа имамо и минимална флуктуација на стручно руководни луѓе. Јас сум скоро 15 години во Тетекс, истиот тим што сум го затекнал, некои отишле, некои пензионисани, некои отишле на други работни места по потреба, али сето тоа што смо го створиле, смо го створиле од постоеќиот кадар натре во Тетекс. Нашата политика на стипендирање била секој пат голема. Ние сме имале години кои сме имале по 250 до 300 стипендијанти. Во текстилното школо сме имале по 100, 150 ученика за квалификувани работници. Нашиот однос секој пат бил правилен према новодојдените кадри. Отворена била секој пат портата за високо квалификувани работници, за висока и виша стручна спрема, а посебно за од народностите увек била отворена портата за да би ги измениле структурата, поготово према женската работна снага. Јас се викам Абдулаи Зела. Работам во Тетекс 16 години. Бев во пракса во Парачин една година. По доаѓањето работав во Штрајган пребилница. Оттаму сега работам во премотавање каде што се наоѓам. Се викам Љубе Спировски, работам веќе 7 месеци во комбинатот Тетекс, на работно место приправник. Завршив Технолошки факултет во Скопје и веднаш по завршувањето се запослив во Тетекс. Бев стипендист на Тетекс 4 години и овде сум, мислам, сосема добро примен. Како приправник, нас ни е овозможено да се усовршуваме стручно, бидејќи знаеме на факултет повеќе се учи теоретски. Иако смо послевојна организација, перманентно Тетекс вршел реконструкции и модернизации. Со најсовремени опреми кои се лансирале во Европа и на светскиот пазар. Ние сме имале толкова голема смелост да купуемо најскапа опрема, најмодерна опрема, најкомплицирана опрема и смо успеале да ефектирамо многу брзо таа опрема. Ние очекуваме оваа година една огромна стопа на пораст на продуктивноста на трудот во ткаерини, така да имамо ние технолошки вишок околу 100 ткачи, додека миналата година имамо преку 100 души превци вишок, ко технолошки вишок, со оваа модернизација, али во историјата на Тетекс досега не се случило да ние отпуштамо работна снага кој се јавува ко технолошки вишок. Него напротив, постои фонд на солидарност и на ниво на комбинатот, сите тој технолошки вишок се преквалификува и се прераспоредува на други работни места. Тоа е наш долг, тоа е наша обавеза према тие работници кои се раѓале со раѓањето на Тетекс, кои се оквалификувале и оформувале со развојот на Тетекс. И наш е долг да тие луѓе добијат нови работни места, да се уклопат у далната производња, у далната борба за далниот развој и опстанок на работниот колектив и на нивните работни места. Во нашиот комбинат Тетекс работаат повеќе семејства кои живеат во градов. Исто од тие семејства припаѓаме и ние, кои работиме сите. Јас работим во архивата, ко архивар, веќе од 55-та година. Мажот ми работи во помошен погон ко раководител на машинска работилница од 51-ва година. Исто така имаме и двајца синови кои исто така се запослени. Постариот син ми е од 66-та година, работи ВКВ електричар во помошен погон. А помалиот син Диме работи ко техничар во трикотажата. Комбинатот за нас претставува едно големо семејство кое и ние како семејство работиме во него. Јас сум запослен овде, како што реков, од 51-ва година и тука имам добиено за 20 години сат имам добиено награда, имам добиено за 10 години Орден Рада. Исто така детето мое е стипендирано во Лесковац, 4 години учеше за техничар, стипендирано од фабрикава и тука па е запослено и многу сме благодарни од самата работа. Се викам Грозда Стојановска, работничка сум во погонот премотавање, работам на фазата премотавање на клупчиња кромлуке. Мојата норма е доволно висока, а бидејќи се залагам, ја нормата исполнувам за полни 4 до 5 часа. Другите сатови ги вложувам за преку норма и бидејќи и мојата плата, основна плата е негде околу 200 до 220 илјади динари. Остварените резултати во изминатите 25 години претставуваат мощне значајна основа и предуслов за еден поголем растеж на Тетекс утре. И со усвоениот среднорочен план за развојот на Тетекс до 80-та година, кој што е веќе усвоен од страна самоуправните органи и низ сите општествено-политички структури во комбинатот, претставуваат и понатака еден добар видик на растежот на Тетекс, далеку со поголем тренд од оној што е остварен во изминатиот плански период 1971-75 година. Ние и со овој мощне значаен документ даваме една гаранција дека и во наредниот период продолжуваме со натамошниот развој на самоуправниот процес и зајакнување на материјалната основа на основната организација на здружен труд како предуслов основен за растежот на комбинатот, понатака продолжуваме со поголема динамика на инвестициона ангажираност, и тоа во опрема и средства кои ќе значат далеку поголемо и повисоко финализирање на измената на структурата на производството во комбинатот, како и подобрување на стручното ниво на вработените и поголемата продуктивност на трудот и економијата на материјалите. Ваквите предуслови треба да овозможат на Тетекс растежот на стапката на порастот на производството од 9%, колку што беше остварено во изминатиот плански период, да се продолжи и во наредниот среднорочен план. Оваа средна стапка на раст на производството ќе значи и поголеми финансиски резултати. Впрочем, остварениот вкупен приход во текот на 75-та година, во 80-та година треба да биде двојно поголем, односно 2000 милиони динари, што треба во текот на 80-та година на ниво на комбинатот да се остварува. Секако, ваков еден голем тренд на финансиски резултати ќе значи и поголемо инвестициона ангажираност во заокружување на технолошкиот процес на производството, заедно со напорите кои ќе се насочат во измената и збогатувањето на асортиманот на производството, високото финализирање и сталното пратење на модните движења во земјата и во светот. Ко врв на тоа, ние миналата година со големи напори и усилби успеавме да добиме согласност за увоз на процесен компјутер. Тој кошта прилично многу, но не претставува ништо према инсталираната модерна, комплицирана и високопродуктивна опрема во Тетекс. Затоа што процесниот компјутер се користи со изворните подрачја од самата машина. Ако работи машината, тој евидентира. Ако не работи машината, тој евидентира. Ако се скинала потката, тој евидентира. Ако се скинала основата, тој евидентира. Ако дава фелерична роба, тој евидентира. Субјективниот фактор постанува извршител на сите снимани истоветни податоци ги добија електронскиот мозок у процесниот компјутер. Процесниот компјутер ќе ги открие производните проблеми. 600 високопродуктивни машини ќе бидат поврзани у три центра. У поедини основни организации преку 50% од производството ќе биде командовано, евидентирано, упоредувано, сигнализирано и информирани работниците ќе бидат истоветно за постигнатите резултати. На тој начин ние ќе имамо најреални и најобјективни показатели за залагањето и за стварно вложениот труд и правилна расподелба во идниот период. Правилно наградување на работникот на работното место. Фабрика за мене претставува едно големо богатство, јер не само за мене, за сите и моите колеги и другари овде, и кои живееме овде. Јер ваков комбинат со вакво богатство не смо можеле никогаш да го добиеме. Ова ни е исто како фабрикава, комбинатов наш е исто како еден наш дом, дома да сме.